Нема зголемување на цената на струјата, дециден е денеска министерот за економија Крешник Бектеши на средбата со новинарите. Образложението е во насока на владините заложби за заштита на стандардот на граѓаните во услови на глобална економска криза. Јас сум убеден и од денеска можам да кажам дека сите одлуки ќе бидат во насока на тоа да се зачува животниот стандард на граѓаните и да се поддржат малите и средните компании во тој дел, се со цел да бидат што поконкурентни, што значи дека не очекуваме да има зголемување на цената од 1 јули. Согласно со овој став, Бектеши најави, нема да има зголемување на ДДВ-то на струјата од сегашните 10 на 18%, како што досега, како информација беше лиферувана во јавноста. Такви разговори во владата за корекција на процентот на ДДВ-то нема. Моментално нема такви разговори интерни во склоп на владата. Јас кажав и претходно, сега можам само да повторам дека владата е насочена на мерки кои ќе им се излезе во пресрет на граѓаните, а една од таквите мерки може да биде и ова, за да се продолжи ДДВ-то за електрична енергија на 10%, имајќи во предвид дека најверојатно од 1 јули, согласно производството на СМ, согласно движењата на цените и во берзите и подготовката на државата која ја направил, ќе има дополнително намалување на цената за домаќинства и мали потрошувачи. На компаниите кои досега не извршиле корекција, односно намалување на цената на прехрамбените производи, ќе им се укине користењето на струја под бенефицирани услови, најави министерот. Во случај ако нема дополнително намалување, секако дека ние ќе се воведеме во таква ситуација, затоа треба да се укине како поддршка од страна на владата, заради тоа што целта на таа поддршка која ја даде владата по барање на стопанските комори беше да се влијае во делот на намалување на цените на основните прехрамбени производи.